Општинската организација на Црвен крст Кочани денеска ја организираше последната крводарителска акција во Средното општинско училиште Љупчо Сантов за оваа календарска година. Истата е оценета како успешно, со што се собра 20 единици крв, информираше секретарот на Црвен крст Кочани, Анета Коцева. Денеска во просториите на Средното општинско училиште Љупчо Сантов Кочани се спроведува втора по ред крводарителска акција за оваа година. Акцијата започна во 9 часот и ќе трае до 14 часот во соработка со Институтот за трансфузионна медицина од Штип. На оваа акција денеска планирано е да даруваат некаде околу 20 до 25 ученици. Би сакала всушност да напоменам дека младите се таргет за работа на Општинската организација за 2020 година во делот на, нели, унапредување и на самото и нивно мотивирање на самите крводарители, затоа што, нели, тие претставуваат идната донаторска база. И во таа насока всушност ќе работиме на градење на нивни позитивен однос кон крводарителството. Имено сакам да напоменам дека вчера исто така овде се спроведе мотивациска работилница за крводарителство со самите ученици од четврта година. На самата мотивациска работилница беа објаснети најчесто поставуваните прашања од страна на самите младинци, затоа што, нели, голем број од младинците кои даруваат денеска се првократни крводарители и беше објаснета постапката за пред, за време и после дарувањето на крв. Инаку, последната крводарителска акција за оваа календарска година ќе се реализира во просториите на Црвениот крст во четврток, каде се очекува крв да даруваат над 35 крводарители.